20 минути до почеток на претставата „Куршуми над Бродвеј“ во Велешкиот театар на фестивалот „Петре“. Ова е Велешкиот театар, преубав, најубавиот можеби во Македонија. Го гледате горе со ложа уба, со све. Ова е сцената, само позади е темница малце. Добро, сега ова само основно светло е пуштено во сала. И тука сме од негде време ручек, целава екипа. Нема карти, луѓе сега гледам тамо на билетара доаѓаат и за жал. Дури гледат, има и помошни седишта ставено. Не знам, се гледаат така. И од другата страна, оти стварно интересот е огромен и се надевам дека на велешани ќе им приредиме една убава вечер, нели? Навистина феноменално организиран фестивал, баш онака како што треба, со сите салтанати. Екипава ние сме супер расположени, убаво. Убаво ручкавме, све е супер. Алкохол јок, само по една. Пред представа сите се профи, овде нема заебанци у драмски театар. Така што се надевам дека ова ќе биде уште една убава можност да се представиме пред страотно култивираната публика велешка, иако вечерва, како што имам сознанија од организаторите, има многу луѓе дојдено и од Кавадарци, од Неготини, од Штип, да ја гледаат представата и затоа е тој интерес и затоа, еве, поставени се и помошни седишта и веројатно и некој ќе стои, не знам тоа како ќе го извадат, има и горе помошни на ложите, така што останува само на нас да одиграме добро и да ги оправдаме очекувањата што ги има публиката од нас. Се гледаме у некое друго мое видео многу скоро. Поздрав!